Секој човек има своја ѕвезда и своја судбина. Она што го носиш во себе, те прави да си различен од секој друг. Сите сме исти, а сите сме толку различни. Но сепак, на крајот, секој си има своја убавина, секој има своја причина, секој има своја цел за која што постои на овој свет. Различни сме, но и јас, и ти, и сите ние сме луѓе. Февруари е месец кој целосно ви го посветуваме вам. Не затоа што се разликувате од нас, туку поради тоа што сме сосема исти, а сепак сте толку ретки и посебни. Од дното на срцето сакаме да ви кажеме дека сите сме едно. Сите исто се смееме, сите исто плачеме, исто се радуваме. Овој свет е и мој и твој. Овој свет е наш. Заедно ќе го направиме уште подобар. Ние луѓето сме како снеголки. Една помала, една поголема, една потенка, друга подебела. Знаеш, ниту една снеголка не е иста со некоја друга. И снеголките не значат ништо ако не се заедно. Но кога се заедно, тие ја постигнуваат својата цел, прават снег. Запомни, ние сме како снеголките, исти. Секој момент живеј го со насмевка и не дозволувај никој да те растаже, затоа што ти си ѕвезда која нема да престане да светка. Ти си личност која е храбра и може цел свет да го исполни со топлина. Ти заслужуваш цела љубов на овој свет да биде твоја. Верувај во себе и исполни ги своите соништа, а јас секогаш ќе бидам горда со тебе и со твојот успех. Никој не може да го извади сјајот од твоето срце, кое во себе содржи скапоцена љубов. Сакам да знаеш дека ти го украсуваш светот со својата бесконечна храброст, а твоите невини очи се искрени како капка вода. Нека секоја желба биде бисер од кој ќе направиш гердан. Најубавото цвеќе кое нема никогаш да овени си ти. Ти си мојата инспирација за да верувам во среќата, а јас ќе бидам твојата инспирација за да продолжиш да го градиш овој свет со твојата насмевка и убавина. Драго дете, ете и во овој толку голем свет се случуваат многу убави нешта, но и многу лоши нешта, кои никој не може да ги спречи. Понекогаш сите ние се чувствуваме како да сме поразлични од другите, како да не се вклопуваме со останатите. Колку и да се чувствуваме отцепени и поразлични, тоа не значи дека нашата вредност е помала од таа на другите. Ете, сите го живееме ова нешто, наречено живот. Животот нас ни е даден со една единствена причина: да бидеме среќни и да ги правиме оние околу нас среќни. Ниту една болест, ниту едно лошо сеќавање не може да те спречи да го оствариш тоа што го сакаш. Бидејќи ако веруваш во себе си, ти сѐ можеш да направиш. Никогаш не губи надеж, затоа што оние кои мечтаат никогаш не губат. Сонувај за тоа што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш. Сонувај за тоа како ти можеш да ја надминеш оваа препрека. Сонувај и за денот кога би можело слободно да трчаш низ зелените ливади, среќно и безгрижно. Дури и да не се остварат сите овие нешта, живеј го секој момент со благодарност, затоа што постоиш, затоа што имаш шанса да живееш. Поминувај го секој момент со саканите, уживај во секој миг најмногу што можеш, затоа што времето не се враќа назад. Среќата и убавите спомени засекогаш ќе останат запечатени во времето. Тие никогаш нема да можат да згаснат, што и да се случи. Покажи му на светот дека ти можеш и дека ништо не може да те спречи, затоа што ти си херојот во својата бајка. Никогаш немој да бидеш тажен, затоа што си поразличен од другите деца. Биди горд што имаш шанса да ја почувствуваш топлината на детството, со сите прекрасни и лоши страни.